Од почетокот на годинава СВР Тетово има откриено 66 поединци кои управувале без возачки дозволи. Четворица биле под дејство на алкохол, а кај девет возила констатирана е техничка неисправност. 106 возачи не поседувале валидна сообраќајна дозвола, односно управувале со истечена регистрација, појава која и натаму е присутна на пошироките тетовски простори. Сите контролирани кои ги прекршиле законските прописи ќе се соочат со соодветни санкции, кои зависно од видот на пропустот или недостатокот, се движат од 250 евра за мал процент на алкохолизираност до 500 евра, колку што изнесува глобата за истечена регистрација повеќе од 30 дена или за одбивање на алкотест. Техничката неисправност и непоседувањето возачка дозвола се санкционира со глоба од по 400 евра. Минатата година во Тетовско откриени биле 412 поединци кои управувале без возачка дозвола, 45 без придружник возеле, а кај 107 возила е утврдена техничка неисправност. Минатата година 769 возачи возеле со истечена сообраќајна.